Hai domnule, bun venit! Dobar den, profesore. Sedate, kolega, sedate. Ајде, честит прием во Европска Унија, заблажете си душичка. Ајде, благодарам. Нема проблем. Влечете прашање. Уф, 2018 гласање во собрание. Ајде. Вака, професоре. На 19 октомври 2018 година во собранието на тогашна Република Македонија се гласа за уставни промени, но сада само имаат само 72 партеника. Им фалат колку? Им фалат 8. Добро, и? Крсто Муковски и компанија добиваат понуда да бидат амнестирани и тие прифаќаат и гласаат за тогаш, така, и се пристапува кон тие уставни промени. Така, извлечени се од притвор, добро. Е, сега, што мислите вие за овие 8 партеници? Опа, предавници, професоре, според мене, вака. Добро, колега, жал ми е. Значи, паднавте, ќе се видиме на редната сесија. Велите предавници, само да го знаете, заради тие 8 торица, нас вчера не примија во Европскиот Сојуз. Заради тие 8 торица. Тоа не беа предавници, тоа беа луѓе визионери. Пријатно. Добро, професоре, пријатно. Се гледаме. Март, април, таму. Ајде, другиот. Добро. Ајде. Добар ден. О, колешки, ајде влезете, што е работава? Ајде, добар ден. Ајде, ви чекам. Честит влез у ЕУ, професор. Е, браво, бе, колешки, мислам, стварно сте много културна, земете се, замлажите си душичка. Ви благодарам. Ето, така, влечете прашање. Расколот во ВМРО 2018 година. Олгица. Да, Олгица Попкова. Убава фотографија, но во живо сте уште побава. Ајде, професоре. Почнем. Само по 3 дена после 19 октомври 2018 година Христијан Мицковски ги исклучи од партија Сашо Мјалков, Никола Тодоров и Јанчев. Да. И? И тоа го направи за да направи чистка во партијата. Добро. Да направи една нова клима за да може партијата да прогресира. На еден начин да ја рестартира. Да го исчисти ѓубрето со прости збор. Така е. Добро, и што се случи потоа со Христијан Мицковски? Потоа со Христијан Мицковски стана премиер 2020 година, ВМРО дојде на власт. Колешко, многу ми е жал. Зашто? Нешто сте помешале. Значи, ВМРО не дојде на власт, се уште имаше поддршка СДСМ од ЕУ и НАТО, и они едноставно држаа Конгрес 2019, после сите превирања, Христијан Мицковски падна на Конгресот, го сменија и му дадоа нога, кој шутира. Не разбирав? Да, ајде, таа лекција. Извинете се, вака ќе се видиме на редната сесија. Добро, пријатно. Ајде, пријатно. Ајде, наредниот. Добар ден, професор. Повелете, повелете, добар ден. Повелете, индексот. Ајде, за приемот во ЕУ, повелете едно бомбонче, засладете се. Благодарам, професор. Бирајте липче. Зоки и Сашо, интересен дует. Пејте, колега. Па вака, професоре, во далечната 2018 година Саше во Мериот ги собра 8-те пратеници од коалицијата на ВМРО-ДПМН во Мериот и им понуди кеш пари за да гласаат за промена на уставот во собранието на тогашна Република Македонија. У суштина, Саше сакаше да си ја спаси кожата, но иако беше од бандата на ВМРО-ДПМН, Зоки му понуди амнестија. И? И тогаш бандата на Зоки... Чеч! Нешто сте грешка. Која банда на Зоки? Значи, ќе кажете демократската војска на Зоки. Се извинувам, професор. Да. И тогаш демократската војска на Зоки и бандата на Саше... Так. Се споија и Република Македонија почна да чекори по патот на Европската Унија и НАТО. Одлично. Не. И? Значи, заклучок? Так. Заклучок, кога двајца шерифи ќе се спојат, ќе се најдат на иста фреквенција, неминовно доаѓа до тоа државата доди напред. Кои се двајцата шерифи, бе, колега? Ау, да, професоре, се извинувам. Значи, кога... Еден демократски лидер како Зоки и бандит како Саше се спојат, неминовно Македонија да чекори напред.
И така во далечната 2019 година, тогашна Република Македонија го промени своето нели име во Република Северна Македонија и стана членка на НАТО. Така е! И благодарение на тие мудри потези на демократскиот лидер Зоки и на бандата на Саша. И на бандата на Саша. Одлично. Вчера на 15 јануари 2032 година станавме членка на Европската унија. Браво, колега. За жал сега Саша и Зоки не се тука со нас, тие се соседи на Бахамите, но ние што преживеавме сме многу среќни што Македонија конечно стана членка на Европската унија. Одговорот ви е за 10к, ама не можам да ви пишам 10 заради тоа што два пати сгрешивте. Бандата на Зоки ви текнува и сега немојте, колега, немојте така. И шерифот Зоки, мислам, глупости. Осмица. Еве ви една осмица. Да бевте малку попрецизен во искажувањето, ќе ме предложев и за мој асистент. Што да правам, професоре, која јазиков ми е побрст од паметот? Ај, заблажи се, слушаш една. Има ли уште кандидат? Нема, професоре. Се најубаво. Благодарам, пријатно. Пријатно, колега.